Куманово однеодамна доби советувалиште за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство. Советувалиштето е во рамки на проектот Комфорт зона за жени на Хуманитарното здружение Мајка во партнерство со Националниот ромски центар, а се спроведува во рамки на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан РЕЛОАД 2, која е финансирана од Европската Унија, а ја реализира UNDP. Проектот е финансиски поддржан и од Општина Куманово. Во советувалиштето корисничките добиваат совети за остварување социјални права, правно советување и поддршка, психолошко советување и психотерапија со психолог, психотерапевт, советување и поддршка на деца жртви на насилство и кариерно советување со кариерна советничка и ментор за економско јакнење. Советувалиштето засега функционира само на подрачјето на Куманово, но целта на здружението е да се прошири и во регионот. Помош за овој период побарале шест кумановки. За сега советувалиштето е наменето само за жени и деца жртви на насилство од општина Куманово. Ние како организација работиме на тоа, ова да се прошири на регионално ниво, посебно на североисточниот плански регион, и да имаат пристап и други, нели, клиентки кои што ќе имаат потреба од овие општини да дојдат во нашето советувалиште, бидејќи Куманово како најголема општина има, нели, можност еве ова да го реализира. За сега проектот ни обезбедува поддршка до јуни 2023 година. Ние уште сега настојуваме да обезбедиме средства и понатаму да продолжи, значи, во 23-та година, со тоа што работиме различити застапувачки активности со општина Куманово, со другите општини од североисточниот плански регион и се надеваме дека ќе овозможиме кон крајот на следната година, значи 2023 година, да продолжи овој сервис и да биде и лиценциран од страна на МТСП, за да можеме понатаму успешно да работиме и да сме како појдовна основа за отварање на други сервиси за потребите на жртви на родово базирано и семејно насилство, а тоа се како шелтер центри, кризни центри и други сервиси што се потребни за ваков вид на клиенти. Согласно податоците што ги имаме од Центарот за социјални работи, од полицијата, значи, соодносот на бројките што се пријавуваат кај нас сѐ уште е мал. Досега, значи, за овие неполни два месеца ни има обратено шест, значи, жени. Ние сега работиме на рекламирање на, нели, на советовалиштето, сѐ уште јавноста не е во целост запознаена, така да се надеваме дека таа бројка нема да е голема, бидејќи сакам да нема жени жртви на насилство, но сепак, од друга страна, пак сметаме дека и во соработка со Центарот за социјална работа во Куманово, кој што ќе оствариме понатаму и соработка со нив, ќе ни ги препраќаат оние жртви кои што имаат потреба од нашите услуги. Значи, нашите услуги се состојат во, значи, првично прифаќање на клиентката, правење на влезно интервју, правење на проценка и потоа нудење на правна, социјална или психолошка поддршка или пак кариерно советување, кое што може да им помогне на жените кои што не се вработени да си обезбедат, да можат да некоја одредена квалификација, за да можат да утре да се обезбедат, нели, средства за да можат самостојно да опстојуваат ако излезат од насилната средина. Со лицата работат правник, социјален работник и по потреба психолог и кариерен советник. Сите заинтересирани кумановки кои имаат потреба од советувалиштето можат да се обратат на телефонскиот број 031 524 060.